Црква, браќа и сестри, сме ние, луѓето што доаѓаме и се црквуваме на едно место во исто време. Ама црква ја викаме и зградата во која што се собираме, што значи и оваа зграда во која се наоѓаме се вика црква. Ова сето го кажувам затоа што денешниот апостол почнува со тоа дека се намножи црквата. Ако е зграда, нема смисла да се каже дека се намножија зградите. Но да се намножи црквата значи да има повеќе луѓе кои имаат една иста вера. И затоа вели во деновите, кога пак учениците се намножија, зборуваме за првото и апостолско време, кога скоро од еден почна црквата да се развива. Добро, први беа 12 апостоли, ама не знаеме колку беа верници. Ама тие се намножува. И како се намножува, бидејќи покрај учењето црквата имаше и задолжение да дава социјална помош, ако така можам да ја речам, односно ручек или јадење на тие кои се црквува, а со тоа првично се занимава апостолите, вика не бива, нема време, кога ако се занимаваме ние со трпезата, кој ќе го проповеда словото? И затоа падна предлогот да се изберат луѓе сериозни, кои ќе се грижат за трпезата, значи нема да бидат пристрасни, како претходно што приметува евреите кои има некакво, живеа меѓу елините, дека нив помалку им се дава отколку на домородните евреи. Не заборавајте дека првата црква беше од евреите, не беше од незнабожците. Потоа се расшири црквата меѓу незнабожците. И вели тогаш 12-тите го свикаа целото мноштво ученици и рекоа: не доликува ние да го оставиме Словото Божјо и да послужуваме на трпеза. Секој ќе рече вистина не доликува. Не доликува не затоа што е срамно тоа дело, тоа е возвишено дело, ама уште повозвишено е она што го правеа апостолите. Ја проповедаа вистината и заради тоа луѓето беа привлечени и дојдаа во црквата. Заради тоа што ја слушаа правиот збор, правата вистина. Затоа, браќа, одберете меѓу вас седумина докажани луѓе, исполнети со Светиот Дух и мудрост, што ќе ги поставиме на таа служба, а ние ќе се посветиме на молитвата и службата на Словото. Тоа го велат апостолите. Значи, треба да бидат докажани луѓето, не било кој да го собереме сега од улица, кој прв пат влегува во црквата и ајде ти сега да послужиш на црквата. Тоа зошто го прават апостолите? Затоа што се јавува себељубивост и корист кај луѓето што не се посветени во црквата. Луѓето што се посветени во црквата, да не речам во максимумот на твојот сваќање за животот, живеат за другите. Да живееш за другите, тоа е највозвишеното што постои. Значи, не само за себе ако живееш, тоа се вика користолюбие.
Не можеш да не се сакаш себе си. Се сакаш себе си, ама го сакаш барем исто својот ближен. А да го сакаш својот ближен исто, прво почнува се како семејството тоа. Ја сака мажот жената, жената го сака мажот. И ги сака мажот децата, жената ги сака децата. И понатаму тој круг се шири. Комшиите, па не знам, луѓето на работно место. Важно не живее егоистички човекот. Не живее сама за себе. А колку луѓе денеска, браќа и сестри, живеат егоистички, живеат само за себе, живеат нив само да им биде добро. Има многу такви, меѓутоа тоа не го препорачува црквата. Гледате, од најрани апостолски времења не го препорачува тоа, туку го препорачува да живееш за другиот. Предлогот му се допаѓна на целото мноштво, па ги одбра и ги набројува колку го одбра, меѓу кои е и прводјаконот Стефан, што после тоа маченички ќе загине. Значи, толку сериозни луѓе се одбрани меѓу овие што ќе послужуваат на трпезата, што животот свој не го жалат за верата Христова. Така се случува и со прводјаконот Стефан, кој е прв меѓу одбраните. Нив ги поставија пред апостолите, а тие како се помолија, ги положија рацете на нив и така Словото Божјо се ширеше и бројот на учениците во Ерусалим многу се зголемуваше. Големо мноштво на свештеници се покоруваа на верата. Што значи дека го остава, прво ја чита молитвата епископот. После тоа ги става рацете на тој што се треба да слезе благодата. Значи и видливо свештеникот, односно оној кој го чини дејството, ја чита молитвата прво и ги поставува рацете. Не дека не може благодата Божја да се пренесе и преку зборот и преку молитвата, туку некако на целиот народ му е потребно видливо да слезе благодата, таа највидливо слегува преку рацете. Затоа е потребно да имаме чисти раце, се вели. Чисти раце, и ние ако приметувате свештенослужителите, пред да почне богослужбата ги миеме рацете. Тоа е видлив показ дека преку чистите раце слегува благодатта Божја. Тоа ни се случува во сите дни на нашиот живот, ако сме сериозни и ако знаеме како да ја поудузуваме ова голема благодат која слегува над Господа. Да сте здрави и живи, милоста негова нека биде на вас и нека ве чува и нека ве храни во сите дни на вашиот живот.